Албанската полиција во близина на градот Рогожина спречила шверц на артефакти и икони и уапсила две лица во чие возило биле откриени истите. Во рамките на акцијата икони во возилото во кои биле сега уапсените Пелум Блека 53 годишен и Емануел Чачо 56 годишен, полицијата откри заплени 13 статуи и икони со различни големини и форми. Во соработка со лице вработено како обезбедување во археолошките паркови, обезбедувале статуи и икони, стои во полициското сообщение. Украдените предмети од археолошките паркови во Фиер, Дьоро Кастро и Берат ги продавале на странски државјани од Италија, Грција и Црнагора за вредност од 10 до 20 000 евра.